Radiovizija vi predstavula Nokian Express, vtora sezona. Sreda od 21 do 22 časot. Radiovizija Nokian Express na kanal 77. Следите не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express гледајте го на kanal77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Nokian Express на канал 77. Добро вечер, почитувани слушатели. Nokian Express, канал 77, Столе Наумов, Зоран Гега Маджовски, Петрица Рачини. Денешна тема, вечерашна тема е коцката или обложувањето, барбутот, неќе карта поштенок човека. Стојански, Иванове, ја најавихме, кој се согласуваш, шта ја со коефициентот кога Македонија ќе влезе во Европската Унија? Знаете, како кажам јас коефициент, тогаш ќе за дека јас на некој начин сум хазардер, бидејќи не го спомнавме, тоа зборувавме за коцкање, ги спомнавте сите нели останати називи коцкање, меѓутоа социолошки аспекти, ние велиме хазардни игри, сте тие ги влегуваме во доменот на хазардните игри. Кога зборуваме за хазардни игри, тогаш го спојуваме со оној дел на девијации, на патологија, за што ќе позборуваме. Јас би сакала не напред по контекст, бидејќи навистина е да убава атмосфера, на себе својствен начин секој од вас нели си говори за тоа. Интересно е што пред десетина години, кога бивме во Монте Карло на еден голем симпозиум кој што се однесуваше токму на девијациите, и меѓу другото, мене често пати студентите знаат да ми кажат: професорка, како вие предавате за одреден девијации, да речеме за зависност од дрога и за слично алкохолизам, а дали сте го доживеле тоа, бидејќи нели едно е теорија, едно е пракса. Во тој контекст, наоѓајќи се јас во Монте Карло, знаете како се присетив на хазардните игри и велам, па може би добро е да видам и јас во праксата како изгледа тоа и дали навистина, предавајки за зависност, дали навистина хазардните игри влегуваат во доменот на зависности. И влегов во тоа казино и во едно најпознатите класки казина во Монте Карло. И знаете како, ве повликува атмосферата, оно што го говоревте, ве повликува таа магија на светло, магија на звук, магија на блештавост, магија на убост, збор кажано. И значи седувате на тие и покер апарати, седувате на таа маса каде што се игра блекџек и вие постепено почнувате да играте. Значи сакав себе си да си докажам дека всушност јас сум имуна на зависности, нели, бидејќи јас сум научник и го проучувам тоа од научен аспект. Меѓутоа, тоа се покажа дека, знаете како? Да, емпиријата толку така. Не мора милион евра да потрошиш на... Меѓутоа, тогаш сваќате дека секој човек имун има слабости и сваќате дека без оглед толку сте ментално мокен, во моментот на таа блиштавост и таа, да речем, окултност, буквално окултност, магија на хазардирството, вие влегувате во тој зачаран круг и потоа, кога ќе ги изгубите оние евра кои што сте ги планирали, нели, да ги потрошите, сваќате дека, ете како, бидејќи други ден поминувајќи покрај тоа казино, вака срамижливо се свртев и си реков да тука е подобро да престанам. Инаку во тој контекст, од тогаш и кога и да ми кажат праксата, професорке, дали вие сте пробале нешто, јас од тогаш велам, не треба да пробам, бидејќи јас предавам и за самоубиство, меѓу другото. Интересно. Не станав зависник, се оженив. Професорки, значи, дали е тоа лек за зависност? Бракот може да ме спасти од игрите на среќа. Па добро, ако може, етен од начините, еве, од аспект да речеме немал среќа во љубовта, па се оддал на хазардни игри, па потоа нели ја нашол својата љубов и смета дека тоа му е една од причините. Тоа шегата на страна. Зависи од жената, кој некоја пот може... Па добро. Шегата на страна, сепак зборуваме нели за една тема која што во неколку пати се беше спомнат терминот зависност, или ние третираме во рамките на обществени девијации или социопатолошки појави. Често пати едно од најчестите прашања кои што се поставува, зашто е девијација? Значи, не можете да ги споредите вие, не знам, со зависност од дрога, со педофилијата,
со алкохолизмот, зашто го стават, ги стават и хазардните игри во зависност или во девијации. Наједноставно прашање кај нас социолози, зашто занимаваме со таа проблематика, е што стапува од нормалното, значи од просичното, од доброто посакуваното и влегува во рамките на патолошкото. Значи тоа е одстапување на некој начин. Од една страна имате обложување, хазардни игри, значи коцкање, што подразбира. Подразбира дека зоредена материјална сума, без оглед, нели, кажува на самите анкети, дека обично се лицитираат со некои минимални, нели, суми. Меѓутоа, тоа е катадневно. Значи, зоредена минимална материјална сума, вие не без да употребувате умствен труд или соодветни посебни ваши знаења, кои што ги имате и поседувате, добивате без, значи, физички умствен труд, добивате соодветна надокнада. Во смисла, ако добиете, нели, да, во коцкањето. Е, сега, зашто велам е зависност и зошто е патолошко? Затоа што прво и основно, без да имате соодветни знаења во контекстот на што сте, да речем, во однос на вашата професија, без да користите интелектуален капацитет, без да користите физичка сила за било која работа, од друга страна, имате поврзаност со нешто што подразбира на лесен начин да се добијат минимални, да се добијат соодветни средства. Значи, вие ги како модели за идентификација, поготово кога станува зборување познати луѓе кои што се коцкаат, им дават луѓе кои што го потенцираат паразитизмот. Дори има и професија коцкар, се официјално има, но ние онлайн покер. Да, покер е веќе спорт, што е тоа? Скис шоуа има надпревари така. Апсолутно. Меѓутоа, јас ќе ви кажам некои истражувања кои што се правени не само во рамки на Македонија, во рамки и во европски и светски рамки, кои што токму покажуваат колку е тоа погрешно. Јас неколку пати интервенирав и на нашите медиуми кои што потенцираат куцкање. Значи, дури и игрите на среќа од типот на лото, иако кај нас пусти посебен закон за хазардни игри, кои што влегуваат во рамките на лото или оние гребки кои што се влечат, и тоа на некој начин создава зависност. Вие во Америка имате посебни болници кои што се зависници од хазардни игри. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Со мојот поглед лета преку туги рамена до тебе. Нога преку нога седиш и не погледнуваш во мене. Можам да прифатам се,
представува Ноќен експрес на канал 77. Дали луѓето кај нас кои што се веќе зависници од хазарди, дали се лечат? Мислам, во Соединетите Држави има мал милион клиники, програми, групи за поддршка. За ресоциализација на некој начин од кај нас не постои. Мислам, не само кај нас, и на Балканот. Друга е невладни организации, меѓутоа тие се повеќе фокусирани на друг тип на зависници. Оно што споменавме, зависници од друга е алкохол. Каде што таму постојат нели индивидуални и групни терапии, оно што го спомнувавме. За хазарни игри многу малку. Зошто? Прво, во однос на нашата традиција. Значи, оној кој што се клади или кој што се обложува и кој што веќе станал зависник, не се кажува тоа јавно, бидејќи се уште важат оние традиционални норми, знаете, кај нешто постојат, срамот е тоа се каже, или пак не го сметаат дека тоа е толку страшно. Нели па тоа е дел од неговото секојдневие, тоа повеќе го прави од забава, не сакајќи да си признае себе си дека навистина станува зависник. Кога е зависник? Кога секојдневно, велиме, тоа е една нај, како се вели, пластична дефиниција, кога барем еднаш дневно нема да помисли на она од што е зависен. Да речеме, во овој случај, барем еднаш дневно нема да помисли на кладба, на било која хазардна игра. И тогаш може да збориме дека е излекуван зависник или дека не е зависник. Имаме пример на една таква организација невладина која што има искуство со најчесто на зависници од алкохол, од дрога, меѓутоа има и неколку зависници од хазардни игри. Ке го слушаме тој материјал, тој едно видео интервју го правеше новинарот Ване Трајков, шеф или председател, лидер на таа невладина организација ИСКО од Струмица, е Сократ Манчев. Предходно да ги повторам уште еднаш прашањето од квизот. Значи, типувајте кога Македонија ќе влезе во Европската унија. 2025-та, која ќе се случи, или ако се случи Грекзит, јужниот сосед ја напушти унијата, никогаш. Првиот одговор, коефициент 200, вториот 250, третиот, обложувалниците ги собираат парите. Спортските обложувалници и казината се полнат поради сиромаштија од забава или поради зависност. Тоа е второто прашање. Ева го Сократ Манчев или материјалот што го подготви колегата Ване Трајков во Струмица. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Желбата за брза заработка и излез од сиромаштијата во услови на невработеност најчесто преминува во зависност од коцкање и игри на среќа. Но зависноста станува опасна ако таа премине во навика, заради која страда цело семејство. Вака тврди Сократ Манчев од терапевската заедница Покров од Струмица, каде зависниците од коцка, алкохол и наркотични средства се рехабилитираат и реинтегрираат. Ајде нека пие, ајде и нека брка туги жени, ама само да не се коцка. Значи, коцкањето сепак останува она што ствара најголем проблем, бидејќи тоа коцкањето за многу кратко време може цела една фамилија да ја уништи преку ноќ. Се што е стварано со генерации да биде преку ноќ искоцкано. И тука е големиот проблем, бидејќи зависникот не прави штети само на себе, прави на своите најблиски, прави на штети на тие што најмногу ги сака и обратно него што го сака најмногу, и прави проблем на целата средина, бидејќи, како што ви кажа и на почетокот, многу лесно заради остварување на својот порив и нагон, тој влегува во криминални дејствија. Во моментов во Покров има 20 корисници кои под посебна програма се рехабилитираат. Нема зависници од коцка. Но Манче вели дека зависноста од коцкање, дрога и алкохол се испреплетуваат. Кај нив има зависници од дрога и алкохол кои почнале најпрво со коцка или пак од безизлезност почнале да фрлаат пари на игри на среќа, со надеж дека ќе дојдат до средства за набавка на психоактивни субстанции и алкохол. Патолошкото коцкање или другата зависност може да биде причина или последица. Како што ви спомнав, значи кај некој е последица, кај некој може да биде причина да се влезе во друга зависност. Впрочем, на почетокот се е забава. Никој не се раѓа како патолошки коцкар. Тој е забава и таа забава после поминува во таков голем порив и нагон кој што патолошкиот коцкар или некој друг пациент кој што боледува од друга болесност не може да го контролира. Значи, целата филозофија во неможноста да се контролира поривот или нагонот да се направи таа ситуација. Во конкретниот случај да се искоцка. Нели? Тука еуфоријата е многу голема и во почетокот тоа се прави да се доживе еуфоријата. И на почетокот што се случи обично, она што го викаме коцкарска среќа, некој ќе игра прв пат или втор пат, ќе добија некој влог и то полека
почнува како нешала да се развива една силна зависност која што после тешко се контролира. Зависниците од коцка не можат сами да се излечат, смета Манчев. Потребна е стручна помош и долг процес во кој зависникот треба да се одвикне, не само од коцкањето, туку и од психоактивните субстанции и алкохол. Во Покров, целиот процес трае 18 месеци, каде штитеникот поминува низ 4 фази. Сето тоа е на доброволна основа, доколку сака да излезе чист во средината. Кај нас има процес, програмски процес кој што трае 18 месеци. Секој ден е испланиран, има структура и луѓето одлегнување, достанување, знаат што ќе прават. Програмата се одвива во 4 фази. Најнапред имаме фаза на адаптација или ориентација, потоа имаме фаза на интензивно лекување, фаза на рехабилитација и фаза на реинтеграција. Ние создадовме нови иновации во нашата програма, кои што ни помагаат на луѓето кои што имат проблеми со болест и независност, бидејќи тоа се во крајна линија луѓе кои што понатаму во својата работен век имат ограничен домет на остварање на доход, создадовме и создадовме во нашата програма уште еден столб, тоа е столбот на реинтеграција. 30 годишен Струмиченец е еден од штитениците на Покров. Ја привршува 18 месечната програма. Работи како кувар и ја приготвува храната за сите што се во оваа заедница или социјално предпријатие. Бил зависник на дрога, но и на коцка. Тврди дека се уништил себе си, но и семејството. Едноставно бев решен затоа што ми беше век преку глава тој живот што го живев. Едноставно живеев живот што не е прикладен за никој. Само дрога и дома, од дома на работа и цело време тоа ми беше. И сватив дека ако продолжим така, ништо нема да добијам од овој живот. Едноставно ми беше многу тешко и затоа се решив да дојдам овде. Велиш од дроги зависник, но никогаш во тој период пред да влезеш овде си бил зависник од коцка? Па имаше моменти, тоа некако спонтано заедно од тие работи, имаше моменти кога, да речеме, работев и плата ки се земам и обавезно одав да играм на апарати, но тоа некако не огледав во тој момент како проблем, знаеш, некако тоа ти е секојдневи и не гледаш на тоа како проблем, се додека се од цел, од оваа гледна страна, сум изгубил многу, да кажем. И се е школа, може да кажа, тоа што било поминало, сега веќе знаеме веќе што да правиме за понатаму. Терапевската заедница Покров функционира веќе 6 години како резултат на поддршката од Швајцарската агенција за развој и соработка, МПЦ, невладината избор. Имаат околу хектари половина обработливо земиште. Таму штитениците ја поминуваат работната терапија за реинтеграција. Во процесот на реинтеграција, штитениците од тераписката заедница Покров од Струми се одгледуваат органско производство. Органското шери е препознатлив белег за оваа заедница, а од неодамна започна со производство и на органски томато джус од розов домат. Сократ Манче смета дека државата треба да воведе дополнителни системски решенија за реинтеграција на зависниците, бидејќи нивното вклучување во средината е најважно. Ако вие на некоја личност и помогнете да се избори со зависност и на крајот да нема таков проблем, ако не интегрирате во системот, каков е интересот на таа личност понатаму да продолжи да живее во абстиненција? Бидејќи најлесниот дел од работата е да им помогнете на луѓето со кои што ние работиме да направат абстиненција. Но најтешкиот дел е да ги научите да живеат во абстиненција. Тоа е како еден брод кој сте го пуштиле без компас на отворено море. И сега идејата со терапијскиот процес е не само да ги научиме да управуваат со компасот, туку да управуваат и со бродот, значи да управуваат со својот живот. Затоа е потребно системски решение. Тука државата мора да влезе со одредени интервенции, со одредени програми кои што ќе мотивираат реинтеграција. За овој период колку што функционира Покров, одговорните успеале на нормален пат да вратат 20 личности кои со години биле зависници. Наскоро таму се планира изградба на оранжерија, се со цел зависниците кои имаат желба да се одвикнат од девијантните пороци, успеат нормално да се вратат во општеството. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Професорке, еве да ја видите карикатурата
односно да го видите портретот на Методи Андонов. Многу интересно, позитивно, оптимистички, рамката е многу интересна, така ми е аристократска и повикува на оптимизам, повикува на среќа и повикува да не влезете во обслужувалници и во казина. На што? Како да излеземе од ваква ситуација или кое, нели, треба да има некаков институционален одговор, општеството, граѓанскиот сектор? Превенција. Значи, превенцијата е многу мощна битно. Прво и основно, да си го работат институциите на системот својата работа од аспект да не дозволуваат на вистина во обложувалниците под 18 години. Мислам, ако направите, сме правиле ние такви анализи, нели, посматрање на во кој процент всушност им дозволуваат, и тоа е навистина страшно. Кога видите дека малолетни лица влегуваат и се обложуваат. Значи, прво и основно, тоа да биде казниво. Значи, дефинитивно, ако мора да се побара лична карта. А второ, да се, оно што се прави на Запад, многу голема имате на некој начин реклама против обложувањето, и дури во училиштата, поготово во средните, одат тимови, експерти од својата област со зависници кои што кажуваат што се изгубиле. Значи, дури кога вие ќе ослушнете личниот пример од човек кој што, да речеме, имал многу пари, имал убав социјален живот и сега дошло до беспаке. Знаете, она на работна пропаста. Кога тоа ќе го видат, тогаш кај ни проработува оној момент, знаете, на личната совест, како внатрешен морален судија. Интересен пристап тој за собракајките со жртвите. Родители, синови, керки на жртви во собракајки, и тие кои што направиле собракај прекршок ги носат. Така, кај зависно. Никогаш повеќе нема да текна да се напиеш алкохол и да влезе. Масовните медиуми, вклучувајќи ги сите масовни медиуми, да не смеат да имитуваат ниту реклами кои што промовираат хазардни игри, ниту пак да имитуваат, да не говорам, коцкање во живот. Затоа што на некој начин вие и против, ако дадете некоја реклама соодветна, вие им покажувате начинот на кој што тоа може да го прави. Значи има контрапродуктивен ефект. Од друга страна, да не говорам за културни содржини, дека треба многу повеќе музички кои што ќе го оплодат младиот, а нема да го натерат кон хазардерство. И групата на врсници која што дефинитивно си има своје влијание. На некој начин, кога имате вие млади кои што не се обременети со политика, не се обременети со сиромаштија и не се обременети со она жилбата да заминат во странство, тогаш кога имате еден среден социјален живот, многу помалку кога имате проблеми со хазардеството. Значи, има начин како тоа да се спречи, велам, а секој треба да се работи својата работа, многу повеќе културно се плотуваат и наградуваат, многу помалку да се инволвираат на некој начин во тој тип на обложување. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Благодарам, професорка, за гостувањето. Тања Стојановска Иванова, Пети Страчини, Зоран Геговски Маджо. Зоран Маджовски Гега. Сакаш да ме мешаш по некој. Слушањето наредната среда во Истора. Smile from your cheek. And I know, well,
child don't remember my name. When my hands don't play the stream the same way. Now I know you will still love me the same. Cause honey, your soul will never grow old, it's evergreen. And baby, your smile forever is. Продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гугов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивана Крстевска, продукција Канал 77, Радиовизија, септември 2016. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.